Денеска е 1 април, денот на шегата. Децата со различни желби, а родителите со само една, што поскоро да се ослободиме од заштитните маски од нашите лица. Зошто ја одбра оваа маска, Матеј? Па, интересно ми е да се маскирам во каубоец. Дали ја однесе на училиште денеска маската? Да, ја однесов. Како си помина? Супер, убаво беше. Браво, фала ти. Како се викаш и во што си маскирана? Мила. Ја, маскирана сум во Пипи Долгиот чорап. Зошто ја одбра оваа маска? Па ми се свиѓаше, интересно ми беше. Дали успеа ти да ја однесеш во училиште? Не, јас сум онлајн. Како се викаш и што си маскиран? Спајдермен. Уникорн. Пепилашка. Поминавте оваа година, дали имаше недостаток од маскирани дечиња? Да, многу малку имаше, можеби ради превентивните мерки што се од владата, и тоа е добро, значи, гледам дека 90%, значи, носат маски. Дали ти е жал што не можеш и во школа денеска да ја приложиш оваа маска? Да, многу ми е жал. Во школа да ја однесеш? Да, многу, бидејќи е многу интересно. Дали Михаела ја прошета твојата маска во школа денеска? Дали имаше организирано маскен бал поголем? Да. Колку дечиња имаше? 15. Насмевката е лек, а шегата го продолжува животот. Затоа сите да заборавиме на миг на околностите, да се пошегуваме, да се насмевнеме и со тоа да го одбележиме денот на шегата, кој е наменет за забава и ширење на смеа помеѓу луѓето. А, што сме маскирани ние со заштитните маски цела година, дали ќе ги тргнеме наскоро и која е вашата порака за да се убрза сиот тој процес? Јас вака порачувам од моја гледна точка, само духот да го задржиме, нели? И љубовта да не ја изгубиме. Јас мислам дека љубовта ќе го спаси овој свет. Тоа е мојата порака и за постарите, и за помладите.